Бришење на придавката македонски, односно македонската историја да не се нарекува повеќе македонска, да стане историја на Република Северна Македонија. Ова е само уште еден од условите на Бугарија за одблокирање на патот на Македонија кон Европската Унија. Дека Бугарите бараат менување на македонскиот идентитет, во интервју за Радио Канал 77 потврди лично премиерот Зоран Заев. Секако употребата на македонската, македонското, македонецот, македонските Да, тоа не е спорно. или слично не е спорно. И кога зборувате за македонските учебници, кога зборувате за македонската историја, кога зборувате за македонски брод, кога Сакате да кажете дека они инсистираат да биде историјата на Република Северна Македонија. Секаде така да биде. Така. Тоа е во делот на комисијата, прво политички е решено тоа прашање кај нас. Историчарите, веројатно и од бугарска страна, треба да ги добијат насоките, што значи тоа е идентитетско прашање. Бугарија овие барања ги доставува повикувајќи се на отстапките кои Македонија веќе ги направи со Преспанскиот договор, каде придавката македонски беше тргната од голем број институции, па така Македонската радиотелевизија, Македонската опера и балет, Македонската филхармонија и уште многу други институции, наместо македонски, стана национални. Заев се правдаше за скандалозното интервју за БГНС, вели било со цел да работи позитивно во Бугарија, повторувајќи уште еднаш дека не сме можеле Бугарите да ги нарекуваме фашисти, иако сега кажа дека тогашната бугарска власт сепак била фашистичка. Администрацијата. Некаква администрација, така рекол. Не, не, администрацијата во Бугарија, тоа е власта тогашна во Бугарија, тоа е администрацијата, како што сега има власт или администрација во Република Северна Македонија. Одлучила да се приклучи на Третиот рајх. Ама не можете да дадете етничка боја на фашизмот. И денеска, до ден денеска, да викаме дека Бугарија е фашистичка или била фашистичка. Доказ дека придавката македонски е проблем за Бугарија е вчерашниот состанок на заедничката историска комисија. Бугарските историчари побарале бришење токму на таа придавка од записниците на состаноците на комисијата.